Ljudi, kako ste? Znači, u ovoj klipki otvarame jedan laptop. Znači, nešto što ne smo otvorili u sjed. A ovaj Asus N serijata, potočno Asus N76 BG. Kako što možete vidjeti od nadvorešnosti, imame slika od laptopot. Znači, nema da vrtam detaljno kutijata, zato što je teška i ki odzeme ne vreme. No, može na kratko da vidite kako izgleda donji od deo. Znači, ovo je laptop koji je napravljen od Asus, zajedno u svoj ravot kao su... Samo malko, si izvinuo. Zajedno u svoj ravot kao su kompanijata, potočno audio, audio odnosno zvuk od nove laptop. Evo, uzmožem to od Banken Olufsen Ice Power, kompanija koja pravi produkti su nevjerojatno zvučen kvalitet. Ja, ова е нешто што се прашував додека правев англиската верзија што е. Значи ова е звучник кој се уште не знам дали е Bluetooth или Wi-Fi. Се надевам некако види ќе ми каже во коментари или во порака. Значи како што можете видите тука има логото од Sonic Noser. На долниот дел и тука го имам изгравирано логото од Asus. Исто така за да не одземам непотребно време, батеријата ја оставив во лаптопот додека правев претходната верзија за да не одземам, како што кажа, веќе еднаш непотребно време. Тука имам, значи, каза приклучување на лаптопот во телевизор, односно во компјутерски монитор, се извинувам. Ова е адаптерот, односно полночот. И тоа би било се од каблите во ова кутија. И ево лаптопот на кој ќе се вратиме малку подоцна, за да видиме што друго има, но неверојатно се прирачници. И како што кажав, тука имаме лепливи лента од Asus, за да не се заплеткува кабелот кај поночот. И ово, тука е најавното од батеријата, бидејќи ја ставив, и како што ти кажав зошто. Тука имаме некои драйвери, прирачници, кои никој не ги чита, за среќа или за жал, не знам. И сега да се навратиме на лаптоп. Значи, ово е извонреден лаптоп, како што кажа во и самата цена која во продавниците најам се изнесува 57.990. Како што можете да видите, целосно е направен од аламиниум. И нешто што заборавив да кажам во предходната верзија и што ми остави многу голем впечаток е тоа што задниот дел од лаптопот, односно ова лого тука, свети. Нешто слично како концептот кај други лаптопи, да не ги именувам. И како што можете да видите, уклучена. Како што и реков, не сакам да одземам непотребно време со уклучување, исклучување, ставање на батериите, затоа што редко кој сака да види како се става батерија во лаптоп. Може би некој сака, но не се зна. Значи, накратко за лаптопот има 17,3 Full HD екран со резолуција од 1920x1080 пиксели. Има вграден процесор од... Има процесор i7 со... i7, односно верзијата 3610QM. Исто така има 8 GB DDR3 RAM и 1 TB hard disk. Има и неверојатна графичка, односно NVIDIA GeForce GT 635M со 2 GB меморија. И ни остануваат класичните делови кај лаптопот, односно Bluetooth 4.0 има, HDMI порта, кои што сега ќе ги покажам на кратко. Исто така има и LAN, Wi-Fi, значи сите стандардни ствари, има и предна веб камера. Значи, кога што гледате, тука е приклучокот за мониторите, тука имаме DCI-N плагин, тука имаме мрежен приклучок, HDMI приклучок, стандардните 3.0 USB порти. Тука имаме DVD RV режачот, односно читачот, како сакате да наречете го. Тука имаме уште две USB 3.0 порти и две аудио порти, односно една за микрофон и една за слушалките. Значи, сега да ви покажам тоа што го кажав за светењето на задниот дел. Не знам колку може да те да видите, но веќе доближам, доколку може да приметите, задниот дел свети. Исто така има и backlight тастатура. Кој што можете да видите, исто така чиклет тастатура. Навистина неверојатен лаптоп, но сепак и цената придонесува во сето тоа. Има вградено Windows 8 на него, 64 битната верзија, кој што, како што кажав, доаѓа заедно со него. Е, тука имаме почетната десктоп, мислам не е почетна, ова е десктоп делот. Сега ќе се навратиме на
не ова. Инаку е, ова е, сега ќе се вратиме на старт менито. Еве како изгледа Windows 8, доколку не сте виделе. Не знам колку може добро да видите, но ќе се обидам да подобра маглавот. Значи, вака изгледа Windows 8, тука имаме некои си основни работи како меју. Исто добро може да се кастомизира добро, односно, доколку притиснете два пати, си извинувам. Доколку притиснете и држите, може да опреместувате. Значи, одлично за кастомизација. Исто така е целосно, како што и кажав, е целосно направено тоа меню, што е извонредно. И исто така голем печаток ми остави и овие копчиња за намалување и изголемување на светлината. Не знам доколку може да приметите и не знам дали ќе можам да направам за да приметите, но ќе давам се од себе. Значи, еве како изгледа тоа. Само момент, сега ќе исклучам струјата само за да видите. Момент. Еве, тука е малку исклучена. И еве беко е тастатурата во нејзиното светло, тоа зашто е креирана, и еве го задниот дел, кој сега би треба да се гледа многу подобро. Значи, извонреден лаптоп можете да најдете во сите продавници на МЦ. Едноставно вреди за парите, зависи кој како буџет има. Мој совет, доколку сте заинтересирани и имате малку повеќе пари, најверојатно би било многу, многу одлично, многу добро да го купите. Се гледаме во наредното видео. Чао, дечки. Поздрав.